поразговараме. Борчо, како што реков, Зрновце, општина Зрновци има континуитет во работењето, иако имаше обструкции, сега веќе Можам да кажам слободно дека општина Зрновци е од 2000-та година до ден денес, граѓаните на општина Зрновци во континуитет ја даваат поддршката на нашата државотворна партија ВМРО-ДПМНЕ. Пред мене двајца градоначалници од ВМРО со два и со три мандата. По преземањето на функцијата градоначалник на Зрновци, пред преземањето, заедно со граѓаните изготвивме една обемна програма со околу предвидени 100 проекти и решенија. Веднаш на почетокот започнавме со изготвување на проектни документации. Самата програма се базираше на три столба: урбанизација и економско јакнење на општината и здрава и животна средина. За ова, за 365 дена во делот на патната инфраструктура успеавме да асфалтираме досега пет улици и три улици што се во фаза на асфалтирање овој период што следи, во висина над 6 милиони денари. Во комуналната инфраструктура, односно водовод и канализација, околу 5,5 милиона денари, со што на еден начин во ова вложување решаваме повеќе децениски проблеми, односно постојано водоснабдување во село Мородвис. На пролет започнуваме со изградба на брана зафат во село Видовиште и во село Мородвис со дополнителни резервари за водоснабдување. Изготвени се проектни документации во делот на изградба на спортски терени, проект што над околу 6,5 милиони денари ќе кошта. Бетонирани се и уредени тротоари на најфреквентните и улици, со што е зголемена безбедноста во самата општина. Изградена автобуска постројка, подолги години барања од страна на граѓаните. Вложуваме во делот на културата, организирање на културни манифестации, завршена реконструкција на дом во село Мородвис во висина од 2 милиона и 200 илјади денари, реновирана сала во општинската зграда. Покрај сите овие предвидени работи и она малото решавање на тековни проблеми, кои што верувам дека сите градоначалници одвојуваат најмалку по 4 часа плюс на дневна основа, оние работи што не се предвидени. И сакам тука да дополнам во континуитет прееска на излагањето за меѓуграничните соработки, измената на начинот на функционирање. Јас овде можам да кажам дека, познавајќи ги сите градоначалници, дека оваа група на политичари се заслужни што го срушија митот дека функционерите се локални моќници или шерифи. Секојдневно со граѓаните и решавање на проблемите на граѓаните. Посветено и одговорно. Благодарам. Борчо, продолжи така, само да има резултати, тоа е најважно.